Digne te ugoare, Nicolae Toa. Digne te ugoare. Digne te ugoare. 4 milioane. Hai să да носи закон спротивен на меѓународните норми, на меѓународните конвенции, чиј подписник е, на резолуции кои ги поддржала и ги гласала, резолуции кои треба да ги спроведе впрочем во собствената земја, не само што ги негира власите во Романија, се обиде со закон непримерен да ги прогласи сите власи од Балкано за романци. Невидена ароганција, невиден фашизам кој се манифестира и стратегија една за асимилација на власите која може да биде погубна. Македонија е единствена земја која ги призна власите како народ и нас како заедница и дел од тој влашки народ. И ние сме благодарни. Очекуваме дека и нашата дипломатија ќе се обрати и до балканските земји, и до меѓународните институции да застане во наша одбрана. Се на власите на Балканот и на македонците, впрочем. Меѓутоа, македонците ја имаа среќата да делот кој припадна на Србија да се прогласи за независна република Македонија денеска, каде ова можеме слободно да го кажеме. Нашата несреќа на нас двасите е по тоа што не успеавме да создадеме национална држава, затоа што и тогаш, и сега, може би и утре, Романија ќе работи само во интерес на грците и ништо друго. Да не мисли некој дека ова што се прави сега не е пак грчко масло, и тоа токму денес, овие денови кога се работи за признавање на македонското име, за признавање на Република Македонија. После Бугарија и Романија станува еден ортак, невиден, нешто невидено на Балканот, меѓутоа тоа е Грција и тие се романците. Нивната политика е заснована на фанариотизам и затоа никој пат ние власите не ќе можеме да бидеме слободни. Среќа наша е што Република Македонија не призна и затоа ние баре можеме да одбраниме еден дел она што го стекнавме овде, а сите власи од сите простори треба од нас да учат, односно Република Македонија да биде примерот за другите. Колку... Може на македонски малку? Излезете надвор и кажете ни во очи дека сме романци. Прашајте не прво дали сме романци и како се осекеме. Зашто ги ставите нашите роднини меѓу двете светски војни во логори и тенеска им плаќа Романија пензии на нашите роднини таму? Ние имаме диаспора во Романија. Јас имам братучини таму кои взимаат пензија. И сите се осекеат вас. Во логори ги ставија во 20. век како индијанците во Америка. И не ви е срам, уште ќе не асимилирате. Која асимилација, бе? Па има некој тука што ќе застане во оваа света земја Македонија. Тие не ја даваме република Македонија. Вие тука нас не правите романи. Во оваа држава сме власи и ќе бидеме за секој пат. И во цел Балкан. Да живее Република Македонија. Да живее националниот ден на власите. Ние денес кој одлучивме тука протест да издадеме. Гласот ќе го слушат ако сме малку. Али храбри сме. Тоа е многу битно. Не постои влав во Република Македонија, ни во Република Грција, ни во Република Србија, ни во Романија, ни во Албанија, што се осеќа романец. Ниту јас, ниту некој ќе најдете, еве вие медиумите, што ќе каже дека се осеќа како романец. Овој протест може би е со малку луѓе, меѓутоа идејата ја носима од сите власи што се во Македонија и пошироко. Власите и во Грција и во Романија издадоа протестни ноти против овој бесмислен чин. Не може никој против секое човеково право е некој човек да некој друг да те идентификува. Го имаме право. Кажи. Ајде. Истиот
Истиот проблем може би го има и Македонија. Не може никој да ги идентификува власите како нешто без притоа да ги праша. А каму ли некој тоа да го стави во закон? Ова е жив срам и мора да се повлече што поскоро. Вистина нема смисла некој од Романија, ние роман, јас лично имам многу пријатели во Романија, меѓутоа романската влада да се одлучи на чекор мене да ме крсти романец е вистина срамот. И ова мора да се повлече. Ако сакаат некој демократски чин, нека побараат од Република Македонија. Јас не знам дали е тоа легитимно, меѓутоа нека побараат од Република Македонија нека да се изнесат над власите. Нека се изјаснат власите дали се чувствуваат романци. Како смее, како може некоја држава, некој парламент да се дрзни вака нешто да направи. Никој, ве уверувам, никој од Македонија не се чувствува романц. Никој влав од Македонија. Да. Топ за фашизмот! Спанеат за Арманли. Ти му цајсти хиба Сарватаре. Удал ни шапки се дај му морим, никада уш ни шапки се дај. Нува е кадо раз гене, аз мерам. Романија се приканаска Арменика попул. Аршини мари звучи. Секол уна спринги за аршини мари. Никава вест лукру која си милариш ку фашизми. Ете, драги романци, не сме романци, власи сме. Те нека не гледаат малко на нив да им стане јасно. Ура, романци! Срамота, 23 век! Срамота!